Поднесениот амандман со кој се осудуваат бугарските власти за провокативни изјави кон Македонија дополнително ја вжешти атмосферата во Европскиот парламент. Додека бугарските европратеници, пред се они од десниот центар и десницата обвинуваа за жестока дискриминација на бугарските државјани во земјава, а Македонија дури и ја споредија со Северна Кореја. Мнозинството нивни колеги уверуваа дека Македонија направила болни реформи и дека треба час поскоро да ги почне преговорите со Унијата, а дека бугарското вето е кочница за целиот процес на проширување на Западен Балкан. Бугарскиот европратеник Андреј Ковачев тврдеше и дека бугарската заедница пред ерата на Тито била мнозинство во Македонија. Тези хора живеат во страх. Те са притискани да не се пишат като българи на предстоящото преброяване. Последен пример е представителят на конкурса Евровизия. Неговият единствен грях беше, че сподели своя български происход. Бугарски вето в Северни Македонии е неотговорен. Еднострански интереси, волилни коледар, немаат ништо скупнага с критерии кои мора држава исполнити. Зато позивам нај Бугарија умакне вето. Свое обраќање во парламентот има и еврокомесарот за проширување Вархеи, известувачот за Македонија Кјучук, кој е автор на извештајот. Вархеи призна дека пред Македонија предстои уште многу работа во однос на реформите од владењето на правото и борбата против корупцијата, но сепак изрази надеж дека до јули земјава може да ги почне преговорите со Унијата. I encourage both Skopje and Sofia to redouble their efforts to find a mutually acceptable solution to the pending bilateral issues by encouraging all parties to act in a constructive manner and to refrain from statements or actions that might undermine the EU's wider interests. Само когато две страни успеят да изградят отношения на партньорство, добросъседство, могат да дадат силен знак към Европейския съюз. Иако се само од консултативна природа, извештаите за напредокот на земјите кандидати го одразуваат расположението на различните политички сили во Европскиот парламент.